Благодарам, колега, на репликата. Јас ги изнесов податоците од Државниот завод за статистика. Веднаш после дискусијата ќе имам можности да ви ги презентирам, а сум убеден дека ги знаете овие бројки. Република Македонија од производител на храна во последниот период е зависна од увоз на овие производи. Вие го спомнавте примерот само со производството на свинско месо, меѓутоа пилешко месо, говедско месо, за да не зборуваме за производи од риба, сме постојано огромен број од девизни средства даваме за да ги набавиме тие производи. Така да, бројките се неминовни, со политиките на оваа влада, сточарското производство многу опадна и како резултат на тоа огромен број на средства се трошат за набавка на